Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и како што гледате, последна недела повторно снимам. Значи, во ова видео само да ја покажам мојата нова куќа, мојот нов имот и све ново што има на серверот во врска со мене и да ви кажам зашто немаше клипови. Клипови немаше затоа што има премногу звучење и нема време кога да снимам. Значи, вака за викенд ќе се потрудам да снимам барем овој и уште еден клип и од понеделник до недела, а односно наредните две недели со втора смена, така да ќе идам како кога ќе имам време за снимање. Повторно е пост коментари, затоа што у понеделник треба да одам да земам сталак и ако успеам да земам сталак, ќе биде све убаво и нема да биде веќе пост коментари. Поздрав до Цивитано Мартинес, Паул Хендерсон, Маршал Мартинес, Рајан Хотер и Ел Команданте и Ник Ховард и поздрав до мене за сите што се in game админи, гейм мастери. Значи, ова е мојата нова куќа. Моментално идам со камхак да ви покажам за како личи од далеку, да не испадне дека само лошо ви ја покажувам. Значи, ево од далеку како изгледа. Исто така во моментот ќе сликнам за тамнела, тамнел, една слика ќе сликнам. Значи, ова е вилата моја новата што е. Така да, како што може да видите, имам шест репутации, значи тоа е што продавав поени и што продав поени или слично како беше, не знам више. И редовен сум in game, па добив репутации. Така да само да ви кажам дека ова е мојот нов имот, Хотренгот за жал го продав, значи уште сакам што го продав, нов не можам да најдам. Јеби га, нов не можам да најдам, а сакам што го продав, така да јеби га. Исто така, како што може да видите, тука имам клуч од капијата, добро, ајде да не досеѓаш за тоа. Одам да помагам, зашто пишав дека нема да помагам во 2-3 минути, нема да помагам за да снимам вилата, односно да покажам. Одиме до ID 50, значи, тоа Кристина Петревска, немам појма што беше, ми беше зачувано на CTRL V, она што е копирано, не знам од кај сум го копирал, немам појма. Иначе, поздрав до Џамес Чарик, Дауне, причина не знам баш, му треба 100К, многу добар пријател ми е, па ете, му дадов 100К. Така да, помогнав не на ID 50, ќе одиме се и на други да помагаме. Значи, сега да ви кажам за тоа дека нема клипови, дека во понеделник ќе идам да купам нов сталак и одиме се до Џон Визард, исто поздрав до него. What the fuck, со Кристина Петревска више не знам што е. Значи, само да ви кажам дека ќе идам сталак да земам и дека веќе можеби ќе нема пост коментари, значи ќе помагам се како што треба и све што ќе биде добро. Ќе биде добро све, затоа што ќе нема више да има вакви пост коментари, знам дека напнавно морам да ви објаснам. Значи, ќе го имам сталакот и ќе не мора да снимам пост коментари, ќе можам во моментот да играм и да зборам и све да биде квалитетно и супер. Се надевам дека ќе најдам сталак во понеделник, ќе одам низ цел град да барам. Значи, продам се уште донаторски поени, претежно од Петровец, од Зелениково, од Драчево, што се од нив највише можам да се видам и да купат од мене донаторски поени, а може и од град негде да се сретнеме. Еден донаторски поен, 1 денар, 100 донаторски поени, 100 денари, еден донатор ранк, 200 донаторски поени, 200 денари и два донаторски ранка и се така, 300 денари, три донаторски ранки и се така. Секако додавате плюс 100 поени, плюс еден донаторски ранк. Значи, тоа сакав да ви кажам само. И тоа сакав, дечки, да ви кажам, значи, тоа е се за ова клипче, се надевам дека ви се свиѓаше. Знам дека е кратко, но немам време за подолго клипче, ви кажав и причини све, поради школото, многу имав за учење све, многу е тешко и поради тоа што немам сталак, се надевам дека ќе купам сталак и ќе снимаме подолги видеа и лайв стрим ќе правам. Така да тоа беше се, дечки, доколку се свиѓаше клипчето, лайк, шер, сабскрајб и се гледаме наредната. Не заборавајте, ни фалат уште 15 сабскрајбери до 1100 сабскрајбери, каде што ќе биде излекувањето на 5 милиони гивавејот, а за 1500 сабскрајбери иде специјален гивавеј кој е многу вреден. Тоа беше се, дечки, се гледаме наредната клипче. Поздрав! Иначе поздрав до Едвард Паш. Количиво.